Pa prekrasno, čisto da vidiš kum na jedan vakov prekrasen manastir, znači po Pelagoni imam jedinstven manastir na prosvjetiteljite, na Kiril i Metodi. Чувството да е прекрасно, искреността, вистината, точно средбата со луѓето, значи дружењето, духовноста не поврзува сите нас како граѓани на општина Могила и пошироко сите денеска што ќе биде дојдено. После, значи молитвата има една дроба, дружба, има разменување на мислена, пред себе рекол искреността и вистината, доаѓа токму на ваквите места. Двој манастир со делата на вистината на Бога. Сум воскитена со духовноста, со почит на молитвата. Не можам да искажам. Со светлоста на Бога, со духовноста на Бога не можам да искажам. Вистината. Делата се гледат со дела. На овакво место да се куме е нешто најубо. Не може да се опиши со збори. Самото чувство, самото присуство овде и на толку многу народ собрани, едноставно исполнува.